Секојдневните обврски и преполните агенди кај луѓето честопати ја имаат доведено до расејаност, па и до заборавеност. За да бидете поконцентрирани и да не заборавате, експертите советуваат да правите вежби кои нема да ви одземаат време, а ќе придонесат за подобра концентрација и меморија. Читајте гласно, на пример. Кога читате книга, пробајте тоа да го правите гласно. Зборувањето и слушањето во исто време му помага на мозокот полесно да ги прима информациите. Разбудете се и помирисајте ванила. Иако прва асоцијација на будењето ни е кафето, ванилата може да биде одлична промена. Ако секоја недела мирисате нова арома, ќе ја разбиете рутината и ќе му помогнете на мозокот полесно да прима и да се прилагодува на нови информации. Стиснете ја тупаницата. Многу истражувања покажуваат дека ако ја стиснете тупаницата во времетраење од 90 секунди, полесно ќе ги запаметите информациите во текот на денот. Истата вежба може да ви помогне и кога сакате да се сетите на нешто што потсвесно го знаете, но сте го заборавиле.